Драги Коцев од Струмичко Седларци живее со минимална пензија од 9000 денари. Има 37 години работен стаж, но постојано е под стрес, бидејќи, како што вели, овие пари не му се доволни да ги покрие ниту основните трошоци. Секој месец одвојува најмалку по 3000 денари за лекарства, а останатите 6000 ги поделува за сметки и храна. Бех на работа у ЗИКО. Работих 37 години и пензија земах на 37 години, 9000 ми е пензијата. Повеќе нема. Де е пензијата тука негде веќе до 300, 350 евра, 400, ипак ќе е. А ние што болникави, да речеме, јас сум болникав, по лекарства давам месечно најмалку 100 евра или 50 евра, значи према артикул што го пиеш, према ап. На ниските пензии и високите давачки за живот се жалат и многу други пензионери од Струмичко. Велат дека тешко врзуваат крај со крај и не може да се живее со толку ниски пензии. Јас имам 38 години и 8 месец стаж, а земам 9000, 9500 плата. И на шо прво? А од тука до сега, до Струмица да идеш 15, 20, 500, тоа 150, 200 динари ќе платиш такси. Или јас комбијанто, ту има комби, плаќам по 40 динари, да идеш и 40, да се врнеш 80 динари. Значи, стотката, тоа, 100 динари пак ќе потрошиш до таму. Пензионерите дома, работата од нас е завршена, живото, како да го кажам, ни многу добар, ни многу лош. Јас имам работено 30 години со 7800 динара пензија. Јас мислам дека не живее со тоа. Иако од 2006 година па наваму просечната пензија се зголемува, пензионерите велат дека покачувањата на пензиите за неколку стотини денари се добредојдени, но покрај високите давачки и трошоците за основните потреби, овие пари, како што велат, не се доволни за опстанок во нашата држава.